Ако детето е во самоизолација, не оди во изолација и целото негово семејство, но мора да има еден родител. Според Државниот здравствен и санитарен инспекторат, решението за самоизолација за малолетник всушност го добива родителот. За секое малолетно лице кое мора да биде во домашна самоизолација и медицински надзор, решение добива старател, родител, односно лице кое ќе биде наведено во епидемиолошката анкета која ние ќе добиеме по извршената епидемиолошка анкета од Центар за јавно здравје. Тоа значи дека за секое малолетно лице мора да биде назначен возрастно лице кое ќе ја гарантира спроведувањето на самоизолацијата. Значи, мајка, татко, баба, тој што ќе не биде посочен од фамилијата преку соодветната епидемиолошка анкета. Што значи дека тоа лице е одговорно да ја спроведува самоизолацијата која треба да ја спроведе малолетното дете. Внимателно да се следат симптомите кои што ги имаат граѓаните во есен кога владеат и тековните настинки, велат од Државниот здравствен и санитарен инспекторат, бидејќи секоја покачена температура или течење на нос не мора по правило да значи и присуство на вирусот SARS-CoV-2. Затоа најважна е консултацијата со матичниот лекар кој по епидемиолошката анкета и симптомите ќе одлучи дали е потребно тестирање за присуство на вирусот COVID-19. Според доктор Ирина Бухова, секој сомнителен случај мора да се тестира. Матичниот доктор во консултација со пациентот ја прави селекцијата и да, секако, секој кој е суспектен и од епидемиолошката анкета кој сам ке си ја каже, имал или не контакт со заболено лице, секако треба и мора да биде тестиран. Се тестираат сите кои се суспектни како инфицирани со SARS-CoV-2 инфекција. Државниот санитарен и здравствен инспекторат информира дека доколку на граѓаните им доцнат решенијата за изолација, може да се обратат до нив преку електронска пошта.